Италијанците туку што ги направија летните температури пожешки. После долго исчекување и најавување представена е сериската верзија на Lancia Ypsilon HF. Зад славната ознака се крие најбрзата, најсилната и најскапата верзија на некогашната градска икона, а сега сламка за спас на иднината на марката. Доработена да биде дорасната на длабоките спортски корени што името Ланча го има, Ипсилон HF располага со електромотор кој развива 280 коњски сили, пренесувани на предните тркала преку торсен диференцијал со ограничено пролизгување. Обезбедуваат забрзување до 100 километри на час за 5,6 секунди, а четири клипните моноблок сопирачки безбедност во сите услови. За прецизно поминување низ фиоците, подвозјето е темелно доработено со потврдо испуштено ослонување и проширени траги на тркалата. Батериите овозможуваат поминување на 370 километри, а цената во Италија е поставена на сериозни 39 200 евра. За оние кои не сакаат да платат толку, Ланча паралелно ја представи и HF Line, изведбата на Ипсилон, која го има истиот изглед, но се под лимот останува како стандардниот хибриден модел со 1,2 литарски турбомотор со 110 коњи. Цената на овој модел изнесува 22 450 евра.